Од кризниот штаб на општина Тетово сметаат дека мерките треба да се олабават, а граѓаните да внимаваат и да ги почитуваат здравствените препораки. Мораме да живееме со вирусот, но од друга страна мора и животот да се врати во нормала, вели првиот човек на општина Тетово Теута Арифи. Затоа велам дека е важно процесот на олабавување да продолжи, но исто така со нова кампања, со нов ангажман за почитување на дистанцата и намалување на комуникациите. Значи, последните 7 или до 10 дена од нашите анализи во штабот покажуваат дека се резултат на семејни состаноци, на семејни дружења, ако можам така да кажам, што апсолутно не е еден показател дека нашиот живот мора да се смени после целата ситуација со ковид. Таа очекува владата да ја укине одлуката за забрана за организиран превоз од Тетово кон соседните општини и обратно. Уште еднаш ја повторивме и нормално и бараме во денешната седница таа одлука да ја донесе. Инаку во Тетовскиот регион досега има евидентирано 176 лица заразени со коронавирус, од кои 80 се веќе излечени. Во општина Тетово бројот е 84, Боговиње 47, Теарце 18, Брвеница 15, Јагуновце 5 и општина Желино 7 заразени лица. Вчера во Тетово биле извршени тестови на 21 лице, од кои 18 биле контролни, а три на граѓани кои имале контакти со заразени лица. Сите тестови биле негативни. СВР Тетово информира дека во текот на овие денови издадени се 52 налози за непочитување на правилата за заштита, како носење на заштитни маски од граѓаните.